Извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ денеска одржа редовна седница на која се анализираа повеќе актуелни теми и случувања, информираат од партијата. Централната тема на седницата со која раководеше председателот на партијата Никола Груевски беше предстојниот процес на формирање влада, при што беше истакнато дека ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата за подобра Македонија освоија најголем број на гласови од граѓаните и императив е да се почитува волјата на мнозинството, кое гласаше за програмата реално и проектите предвидени во неа. Извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ даде полн легитимитет на председателот Груевски за отпочнување разговори за состав на новата влада, кои треба да се водат на принципиелни основи, запазувајќи ги државните интереси. Во анализата на изборните резултати, беше заклучено дека граѓаните на овие избори го поразија СДСМ и испратија јасна порака дека не прифаќаат политика на деструкција и партија, чие раководство функционира според мафијашки принципи. Беше посочено дека е потребна политичка стабилност за продолжување на економскиот напредок, зашто е необходно составување на влада која ќе биде фокусирана кон исполнување на реалните потреби и барања на граѓаните, се вели во соопштението од ВМРО-ДПМНЕ.